а знаеш да посетих избора. Слушай ме, створена е таква ситуация, да ти ако изгубиш избора, Народ никъде не ќе попадне. Мако да био дошла, ali ако ти створи значи ситуацију, да тебе живот зависи. Твој живот. Твој живот, Бели. Твој личен живот зависи од те функција. У тебе се ствара, значи таква ситуација. Слушај ме. Таква ситуација да ќеш ти да се бориш за живот, а не за функцију. А ако ти е